однос спрема тактиката како да се помогне на граѓаните, вие имате друг пристап. Вашиот принцип веројатно е дека се надевате дека ќе ги убедите овие што се на власт во исправноста да дадат пари да се почне со овој проект, така ве разбрав. Но она што пропуштате, а го имаше во дискусијата на колегата Илиевски, е дека ова е проект кој што постои, кој што е готов, за кој што биле обезбедени пари, требало само да се избере изведувач и да почне да се копа во битол. Значи не станува збор за допрва да правиме проект, допрва да обезбедуваме пари. Тоа е све завршено во периодот на претходната власт. Од кога доаѓаат овие, кои што вие сакате да ги замолите на фин и културен начин, 3 години е све стопирано. И затоа вашата тактика во овој случај не може да даде ефект. Заради тоа што 3 години имале можност врз база на готов проект од претходната власт, врз база на обезбедени пари од претходната власт, да го завршат и денеска да излезат и да кажат: еве, ние направивме топлификација. Никој немаше да памти дека проектот и парите се обезбедени од претходната власт. Никој немаше да памти. Сите ќе викаа Наташа, како се презива господјата што е градоначалник на Петровска. Не го знам име. Не гледам овие утринскиве програми за готвење, она гледам, слушам таму била најчесто гости. Значи, да се сакало и да се знаело, можело, зашто имало и проекти пари. Во конкретниот случај треба да ги диагностицираме правилно, работите, господин Еминов. Вие велите дека ова е гребнатинка, јас ви велам дека ова е скршеница. Скршеницата е во тоа што луѓето нити знаат, нити сакаат да работат. Се занимаваат со други работи. Вие се уште имате надеж дека може да ги оправите. Не се оправа ова, господин Еминов. Не се оправа. Ова треба ден побрзо да се сруши. Ве молам, помогнете ни во таа насока. Тоа ќе е добро и за граѓаните на Битола, и за граѓаните на Кавадарци, и за граѓаните на Велес. Благодарам. Бидејќи нема друг